Со преструктурањето најавено на почетокот на годинава, групата Рено доби уште еден бренд. Наречен е и Mobilize и ќе нуди флотни решенија за големи купувачи, таксисти и слични сервиси. Првиот нивни модел кој ќе добие задача да го пробие пазарниот мраз веќе е претставен и ќе биде понуден во втората половина на идната година. Самиот негов назив, Лимо, кажува дека се работи за седан со четири врати кој според големината спаѓа во Д сегментот. Креиран е во соработка со кинескиот Џианглинг, а го задвижува електромотор со максимални 150 коњски сили. Забрзувањето до 100 километри на час трае 9,6 секунди, а најголемата брзина е ограничена на 140. Вградената литиум-ионска батерија има капацитет од 60 киловат часа и нуди автономија од околу 450 километри. Со помош на брз полнач таа за 40 минути ќе се дополни за поминување на 250 километри, што не се бројки кои ќе фасцинираат. Но затоа, оваа лимузина се истакнува со просторот во внатрешноста, посебно за колената на патниците на задните седишта. Влегувањето и излегувањето е олеснето со вратите кои изразено широко се отвораат, а багажникот има волумен од 411 литри. Возачот може да бира меѓу три режими на возење, а внатрешноста и покрај дигиталната инструмент табла не изгледа многу модерна. Во опременоста нема никакви изненадувања, ни позитивни, ни негативни, така што останува само да видиме дали цената ќе изненади.